Седум ромски здруженија од државата го избраа Штип и градоначалникот Благој Бочварски за најпријателска општина и најпријателски ромски градоначалник. По тој повод денеска претставници на коалицијата Кетане на штипскиот градоначалник му врачија плакета. Со што се покажува дека водиме грижа за сите граѓани на општина Штип и ова го потврдува концептот на едно општество за сите во кој што длабоко веруваме и за кој што се бориме. Во изминатиот период, иако беше зимски период, малку тежок за работа во дел на инфраструктурата во нашиот град, сепак успеавме да изработиме неколку улици во нашиот град, каде што има концентрација на ромско население, тоа се тампонирани улици и веќе работиме и на улицата Косовска, работиме на подобрување на водоводната линија во нашиот град. Изборот за најпријателски ромски градоначалник го направиле ромски здруженија врз основа на повеќе критериуми и бодување за постигнати резултати. Самата коалиција е формирана од организации кои се експерти во своите области, како што се дискриминација, медиуми, човекови права, домување, здравство, образование и по сите тие критериуми општина Штип од можни 40 поени освои 34 поени. Наградата пак Бочварски ќе ја прими на 9 април во Брисел во Европскиот парламент за време на Ромската недела која што се одржува од 8 до 12 април.